Прженје, подпржување, денстање, печење. Се во една тава. И тоа со максимална површина за готвење. Вие представуваме најновата Делимано Коперлукс Макси тава од 26 сантиметри. До 40% поголема површина за готвење од останатите тави со иста големина. Макси тава за максимални резултати. Оваа мултинаменска тава сега може да ја добиете со дури 30% попуст, по неверојатна цена од само 1390 денари. Не чекајте, јавете се на бројот што го гледате на екранот и нарачајте уште веднаш. Честичките природен камен ја формираат легендарната облога за готвење со вистински камен. Таа ви гарантира традиционален вкус и поздраво готвење, како што потврдија и професионалните готвачи. Но Коперлукс облогата има и парченца вистински бакар, кој е познат како еден од најдобрите спроводници на топлина. Јадрото од карбонски челик ја спроведува топлината брзо и рамномерно, па може да го подпржите месото за неколку секунди. Делимано Коперлукс Макси тавата од 26 сантиметри има вертикални рабови, па целата површина се употребува за готвење на храната и кога печете, и кога пржите. Погледнете, може да направите дури до 7 јајца на око одеднаш. Страничните рабови се високи 6 сантиметри, па спречуваат прскање додека готвите. Но има уште повеќе. Долгата ергономска рачка е изработена од нергиосувачки челик, па може да ја употребувате и за печење во рерна. Јадењето ќе може да го подпржите, испечете и сервирате во истата тава, без никаков неред. Таа е мултинаменска тава. Направете ориз со копани, подпржете ги на рингла, испечете ги во рерна. Или пак селско месо, издинстајте го на рингла, подпечете го во рерна. Има елегантен дизајн, па може да сервирате и директно од тавата. Јас сум научена да готвам традиционално, од рингла во рерна. А сега, со оваа тава е толку лесно, ништо не се лепи. Делимано Коперлукс облогата со вистински камен и бакар е исклучително нелеплива. Затоа храната ќе испечете рамномерно, без да ја изгуби својата форма додека ја готвите. Со Макси тавата од 26 сантиметри ќе испечете совршено тесто за торта, кое потоа лесно ќе излезе од тавата. Може да ја употребувате на било кој шпорет, на плин, електричен или на индукција. А кога ќе завршите, веќе нема потреба од гребење, доволно е само да исплакнете. Се готвам во една тава, а потоа можам да ја ставам и на масата за сервирање. Навистина изгледа убаво, а бидејќи толку лесно се чисти, секогаш е како нова. Сега можете и вие да подготвувате вкусни и раскошни оброци за целото семејство со Делимано Коперлукс Макси тавата од 26 сантиметри. До 40% поголема површина за готвење, за нарингла и во рерна, без ништо да се залепи. А сега со оваа ограничена понуда ќе ја добиете со дури 30% попуст, по неверојатно ниска цена од само 1390 денари. Пржете, динстајте, подпржувајте, печете, се во една тава. Затоа не чекајте, нарачајте уште веднаш Делимано Коперлукс Макси тавата со дури 30% попуст за само 1390 денари. Јавете се веднаш на телефонскиот број што го гледате на екранот, нарачајте на delimano.com.mk или посетете ги нашите продажни салони. Побрзајте, количините со попуст се ограничени.